Здраво, дечки, ние сме повторно назад со математика. За 8 За оделение. 8 оделение. Стасавме до 8. Да. И што ќе учиме Со денеска? 8 оделение имаме збир на агли во многоаголник и агли и прави. Само да видиме дали интернетот ни функционира денес. Не ни функционира очигледно. Преска Нема функционираше. интернет ни покажува. Ќе почекаме ајде во Ќе случај да почекаме, се да. отвори. А Не, ништо. Ќе го рилуднеме еднаш, па ако не успее, не сака ќе цртаме. ајде. Се навикнавме интернетот да ни изневерува, затоа резервна Овде варијанта. вака да пробаме? Ова? Да. Ајде. Дали го знаете Контрол линкот? В, само контрол В направиме со тастатурата, зашто го ископирав. Пушти ја тастатурата, CTRL Ето. и И Enter. Ајде да видим. Мислам дека е до линкот, мислам дека нема да го отвори. Јас сум обично оптимист, но сега сум... Во ред, ништо Ништо страшно. во ред. Затоа ни е тука Сега, другата преснаме. табла. Добро, ќе го изгасим. Добро. Може да нацртаме како и секогаш, мислам, може да ставиме тоа. Не интересна анимација беше, Може да да... видат Да. со движење точките како ги поместуваме, како се менуваат аглите, но тоа е тоа. Не е проблем и вака ќе работиме. А минатиот час со 8 оделниците видовме за збир на агли во триаголник и во четириаголник. А кога го имавме четириаголникот, она што го забележавме, за да го најдеме збирот кај него, што направивме? Дека го поделивме всушност со диагоналата на два триаголника. И на тој начин, знаејќи дека збирот на аглите во триаголник е 180 степени, најдовме дека во четириаголникот ќе биде, бидејќи има два триаголника, 180 по 2, 360 60, степени. За денес имаме да најдеме колку ќе ни биде збирот на аглите во петаголник, шестаголник, седумаголник и осумаголник. Односно, да го извлечеме заклучокот како всушност ќе пресметаме за било кој многоаголник. Она што го спомнав Мора да има пред нека малце, правило, нека формула, така, мора да има. кажавме дека четириаголникот го поделивме на два дела. Во случај да имаме петаголник, еве го вака, тогаш на колку триаголника можеме да го поделиме? Еве го едниот, На 3. На 3. еве а втората диагонала и на овој начин добивме три триаголници. Па, за збирот на аглите на петаголникот, што може да откриеме дека бидејќи има три триаголника, 3 по 3 по 3 по 180. 180 степени, а тоа е 540. 40. 40 степени. 540. Ајде да видиме за шестаголник. Ајде. Мислам дека Сега? овде има 4 триаголника. 1, 2, 4. 3, 4. Односно 4 по 180. Така, за шестаголник имаме 4 триаголника по 180. 720. Ќе ни даде 720 20 степени. степени. Ајде и седумаголник да нацртаме. Само дека малце ќе... Нема проблем, мислам Ајде, дека вака ќе. 1. 5 мислам дека. 2, 4, 5. Значи, кај седумаголникот 180. забележуваме дека имаме 5 триаголника, па ќе ни биде 5 по 180, тоа ќе ни биде 9. 900. 900 степени. Дали може веќе да забележите некаква логика? Што се случува помеѓу бројот на страни и бројот на триаголници, која е цело време зависноста? Па, кога имаме плюс 1 агол, се зголемува за плюс 180 степени. Односно за плюс 1 триаголник. Да. Така, но без да бараме, без да цртаме за да не се мачиме или да цртаме колку триаголници ќе има да делиме, овдека веднаш може да забележите врската? Да, бројот на страни 3, 5. минус 2 по 180. Така, Да. значи она што може да забележиме е дека бројот на триаголници секогаш е за 2 помалку од бројот на страни. Значи понатаму без да цртаме сега за осумаголникот, Ќе знаеме дека е дека 6 се по 180. Дека Шест е по 6. 180 степени. Интересно, многу. Да. И 6 по 8 48, 6 по 1 64, 10 1080 80 степени. А за дома учениците може да продолжат да најдат за 9-аголник и 10-аголник колку ќе ни биде збирот на аглите. А ние ќе Одлично. преминеме на
агли и прави. Ајде. Само штидно да се обидеме дали овој ќе ни го отвори. А дали би можело, пример, директно, да, така. Да, ама нема интернет очигледно, затоа не ги отвора. Ќе го спуштиме вака. Да, нема интернет, нешто имаме Не е проблем. проблеми. Ќе си нацртаме. Тука не е проблем. Еве, switch ќе направиме. Добро. Вака ќе искористиме со, алатката за прави. Вака и сега можеш пенкалцето да ми го пуштиш, јас да го оставам маркерот. Дали се сеќаваш како се нарекува аглите алфа и бета? Овие агли се нарекуваат спротивни агли, соседни агли, Накрсни се. накрсни агли. Помеша со точен паралелни. одговор. Помеша со паралелни прави, после ни се наред тие. Најпрво почнуваме со накрсните агли. Значи, доколку имаме две прави кои што се сечат. Секогаш, но добро не е ништо грешно тоа што го кажа, да, спротивни се инаку аглите. Еден спроти друг се наоѓаат и ваквите агли се нарекуваат накрсни. Значи имаат заедничко име, но немаат заеднички краци. А ова ни се накрсни агли и секогаш накрсните агли ќе бидат еднакви помеѓу себе. Значи, освен што алфа е еднаков со бета, можеш друга боја сега да ми пушчиш за да ги нацртаме другиот пар. Црвена. Да, еве. И овој агол овде, и овој агол овде, значи еве гама и делта, ќе ни Се бидат исто исто накрсни, така накрсни. Значи, еден спроти друг што се ни се накрсните Накрсни. агли. Освен накрсните агли, имаме, кога имаме Сега паралелни... зелено сакате? Сега пуштиме прави за да нацртаме прво. Да нацртаме вака. Топ. Што се случи? Мислам дека Ева, Ајде, ќе нацртаме одново, не е почеток, проблем. да. Ајде. Еве, две паралелни прави и сега правите нека се пресечени со трета права. Правата која што ги сечеше двете паралелни прави ни се нарекуваше трансверзала. Кога на овој начин се формираат аглите, она што од претходно учениците го знаат е само без имиња дека острите агли секогаш беа еднакви и дека тапите агли при трансверзалата секогаш се еднакви помеѓу себе. да. Но Добро. бидејќи беа мали, беа 6 оделение, 7 оделение, не спомнувавме имиња на аглите, а веќе во 8 доаѓаме и до нивните имиња кои агли како ни се нарекуваат. Ако овде еве ги ставиме дека се алфа, бета, гама и делта, овде нека се алфа 1, бета 1, гама 1 И делта 1. делта Делта 1. Острите агли, овдека, алфа и алфа 1, се наоѓаат од иста страна. Тие ни се нарекуваат согласни. Значи, кога аглите лежат на иста страна од трансверзалата и немаат заедничкото име, тоа да внимаваме, значи, едните се на кај горната права, другите се кај долната и што забележуваме, едниот е надворешен, а другиот е внатрешен Внатрешен. агол. И сега пушти ми боја за да ги означиме лакчињата дека тие се еднакви. Значи, овој агол и овој агол овдека Се се еднакви и се нарекуваат согласни агли. Но и делта 1 лежат од истата страна. Страна. Значи и тие И два тие исто ќе бидат согласни, согласни. ќе бидат согласни, така. Бидејќи повторно едниот е внатрешен, другиот е надворешен. Значи Надворешен, не е да. битно кој е внатрешниот, кој е надворешниот, битно е едниот да е внатре, другиот да е надвор. надвор. Тоа ни беше од десната страна на трансверзалата. Ако ги погледнеме аглите од левата страна на трансверзалата, повторниот таму имаме Повторно пара. истиот Исто, случај да. ќе го. Така. И тие се согласни. така, Едниот е бета, надворешен, другиот е така, бета со бета 1 е 1 е внатрешен. согласен. Да. И гама Со гама. со еден. гама, Со гама 1. еден. Значи сите овие се согласни. Сега да погледнеме друг тип. Ајде. Не мора, нека го вака Лука, Добро. овдека само ќе објасниме. Значи после согласните ни доаѓаат на изменичните агли.
самото име некако наизменичи не подсетува дека наизменично ќе одиме од едната па од другата страна. Значи, ако кај согласните агли ни беше потребно двата агли да се од истата страна, сега имаме обратно. Едниот е од едната страна на трансверзалата, а другиот е од другата страна. Добро. И сега, што имаме? Кој со кој ќе биде? Наизменичен? Да. Па мислам дека Рековме едниот од едната страна, другиот од другата страна. алфа и гама, гама еден Гама сега еден. ќе бидат. Значи, што забележуваме во овој случај? Дека двата сега се надворешни. Така, добро. Претходно, значи кај согласните што имаме да запамтиме? Согласните се од иста страна и едниот е внатрешен, другиот е надворешен. Што значи дека Кај и бета и неизменичните Двата обратно. се Да. надворешни Двата или се двата се или внатрешни. внатрешни, така и лежат од различна страна на Еве, јас можам трансверзалата. вториот, еве, Да, бета бета. Ево и вие со делта. двојна еден. линија може Лука да ги означиме. Ајде, може. Еве со бела нека биде прва. Еве вака на изменичните со дупли лаци ќе ги ставаме, значи овој и овој се еднакви. Потоа рековме Еве бета и делта 1, и делта 1. така. Следен пар, па истото, значи би било и за овие два, Така. истото гама и алфа, и алфа 1, Гама, еве. И алфа 1. 1 И бета Делта е тоа. и делта и бета 1. Бета еден. Така. Еве ќе ставиме тоа нека биде со бела боја. Ајде. Не, Веќе искористивме нека црвен. биде црвен. Црвена. Бета со Делта тоест делта со со бета бета 1. Бета 1. Да. Ги нацртавме значи сите парови согласни и наизменични агли кои што ни се исти. Ајде сега да решиме со Ајде. знаејќи ги овие својства на аглите, да решиме една задача. Ајде. Нека пушти ми ја линијата само за цртање. Еве, сега вака нека ни се поставени Паралелни. паралелните прави. Овде нека имаме трета права која што ги сече. Добро, са пушти ми за пишување. Ајде. Овде нека ни е аголот М да го најдеме колку е. Тука аголот N. Овдека еве P. Ако знаеме дека овде има 85 степени овој агол овде. Да видиме сега. Значи, ајде да почнеме некако. Од кого? Да почнеме од тоа што го знаеме. Добро. Да, дека има. Така, од тоа што го Од знаеме. тоа што Знаеме го дека Тоа тука е имаме агол внатрешен- од Тоа е 85. внатрешен агол. Првото знаење ќе го примениме за кои агли прво разгледувавме на крсните. Да, и Добро. тоа значи 85. дека и аголот М ќе биде Браво, Марија. 85. Така. Бидејќи 85-ката е накрсен со М, Да. значи знаеме дека накрсните агли се еднакви, па од тука добиваме дека М ќе биде веднаш без да Исто. пресметуваме Да, 85 степени. 5 степени. Сега што знаеме? Сега Дека знаеме дека овој овој и овој и- се еднакви. Само тоа што е одбележено ќе бараме. Овој П, и овој се какви еднакви. агли се М и П? Тие се согласни. Согласни, Така а што- знаеме дека согласните агли се еднакви помеѓу себе, што значи дека и аголот П Ќе биде Ќе биде 85 степени. така, на 85 степени. И ни остана уште аголот N. Н, За N што може да забележиме сега? 85-ката и N што прават? Па дека исто се тоа е 180 степени. 180 степени Збирот дека од прават. овие Да, два да. агли Формираат 180. права. Значи N ќе биде еднакво на на 180 минус 85. Така. И тоа ќе биде 95. Браво, Марија. Браво, Марија. Гледај дека јас засакав математика. Марија, секој ден ни е се подобро и подобро. Така. Ете. Ја решивме? Така, имаме време Да. за уште една или таа ќе остане за Па домашна? Па јас мислам за домашна да оставиме. Ајде за само ќе да, го нацртаме цртежот. да има и некоја задача за дома. Еве, сега вака нека се поставени Еве паралелните ќе. прави. Ајде. И овде нека ни е трансверзалата, да го најдат тука аголот П, аголот Q и R, ако знаеме дека овој агол овде има 150 степени. Еве, може камерите да снимаат задачата Одлично. затоа што е за домашни, е многу важна. Ние завршивме со овој час. И одиме со следниот час Така. математика. Прво одиме со джингл и одиме со повторно час по математика. Да.